Најавената коалиција помеѓу СДСМ и ДУИ за Христијан Мицковски е криминална, изјави тој денес. Да бидеме реални и треба на вистината да ѝ погледнеме во очи. Тоа е криминална коалиција која што себе си во алузија и во обид за дефокус се брендира како европска коалиција. Таму нема ништо европско, освен тоа што можеби заеднички се договараат како да го сиромашуваат и плячкаат народот и државата. Тоа е интересот кој што ги спојува тие политички структури. Јас се надевам дека, и да бидам попрецизен, сигурен сум дека после овие избори таа опција ќе биде жестоко поразена, ќе можат да поминат еден четиригодишен мандат во опозиција, ќе може да се реформираат со нови луѓе, со нови политики, со нови идеи. Истовремено, Мицковски не очекува проблем со формирањето на техничката влада, бидејќи тоа е регулирано со закон. Па не очекувам турбуленции сега, не знам, со овие луѓе сѐ е возможно, мислам, гимнастики, лупинзи, сѐ е возможно, но не очекувам нешто што би можело да го наруши процесот. Јасен е законот, јасен е уставот. Промената на Ковачевски со Џафери за Мицковски не е ништо ново и од Џафери не може да се очекува подобро. Така што не само што не очекувам, туку очекувам продолжување на лошите политики, иако можеби некогаш сме биле сите ние едногласни дека од ова полошо нема, тогаш мислам дека тоа е песимистички став, треба да сме оптимисти, сепак очекувам во овие 100 дена дека ќе биде полошо. Мицковски потврди дека ВМРО останува доследно на ставот дека партијата нема да гласа за техничката влада утре.